Секој град си има своја легенда за тоа како настанало неговото име. Што е со Битола? Името потекнува од старословенскиот збор обител, што означува манастирско семејство, светилиште или престојувалиште. Низ вековите овој град остана токму тоа, дом за сите што трагаат по убавина. Низ историјата позната и по својата стратешка и духовна моќ како монастир, таа е вечната врска меѓу земното и возвишеното. Широк сокак, познати како Битолско корзо, и најпрометна и најпозната улица во центарот на Битола, со бројни дуќани и локали. Денес е строго пешачка улица, а некогаш по неа се движеле и автомобили. На Широк сокак се наоѓаат најголемите продавници, ресторани, театарот со опера, галерии и многу кафулиња и клубови. Тука се сретнуваат најстарите архитектонски дела и градби на Балканот, кои што го красат градот уште од турско време. Типично турски куќи, покрај прекрасните вили, не се реткост во овој дел на градот. А на самиот крај на Широк сокак се наоѓа спортската сала Боро Чурлевски и се влегува во простран цветен парк полн со дрвореди, кој што води до стадионот Тумбе Кафе, зоолошката градина и античкото наоѓалиште Хераклија Линкестис. Во 1904 година, пионерите во киното браќата Милтон и Јанаки Манаки купиле парцела на Широк сокак, каде што во 1905 година наместиле фотографското ателје. Широк сокак првин бил наречен Хамидие Џадесик според турскиот султан Хамид и неговата славна коњаница која се викала Хамидие. По победата на младотурската револуција од 1908 година Широк сокак кратко време се вика Уриет или Гхуриетка. Па повеќе од 20 години крал Петарка за кралство на србите. Хрватите и словенците, 3 години за време на Втората светска војна цар Борис III според бугарскиот цар и најдолго во времето на Социјалистичка федеративна република Југославија се викаше Маршал Тито. Битолчани најповеќе милуваат да ја викаат Корзо. Денес од градскиот часовник во Битола се слуша мелодијата на Битола мој роден крај. Но 3 песни биле предлог за овој часовник. Кои се тие од фонд Сдружение на музичките педагози Битола, денес над Македонија се раѓа, Билјана Платно белеше и Битола бабам Битола беа предлог песни кои треба да ги изведува градскиот саат во 1966 година. Изградбата на домот на армијата или офицерскиот дом започнала во 1909 година и се верува дека проектот бил дело на архитекти од Австрија и од Италија, а на изградбата работеле локални мајстори. Всушност, и архитектите, и оние кои што со љубов го замислиле овој објект поставиле во него, во неговото оживување, верба во средбата на истокот и западот во еден поинаков рајски свет. Објектот е синтеза на повеќе стилови и хармонично спојување на елементи и символи пренесени од исток и од запад. Започна да се гради за потребите на турските офицери, не успел да биде завршен во нивното време. Концептот за овој објект бил замислен како синтеза на тврдина и палата. Тврдината може да се забележи во композицијата на објектот, преку појава на кули и декоративни топови, додека палатата се забележува во нејзината грандиозност и елеганција преку високите плафони и прозорски отвори. Набрзо по почетокот на градбата Битола ја зафатиле Балканските војни и Првата светска војна со што биле запрени сите активности и објектот претрпел известни оштетувања. Бил довршен по завршувањето на Првата светска војна и служел на елитата на повеќе војски, како палата за свечени приеми, за балови, за забава, за кинопроекции и слично. Во салата за балови бил донесен луксузен лустер од Скопскиот офицерски дом, кој беше урнат во земјотресот 1963 година. По напуштањето на објектот од страна на АРМ фасадата беше реновирана, но објектот никогаш повторно не беше ставен во функција. Беше употребен за снимање во неколку филмови, во внатрешноста и дворот беа организирани различни манифестации, но не се најде трајно и одржливо решение пошто офицерскиот дом стана запуштена руина. Во 2020 година од страна на општина Битола со помош од Европската унија и Светската банка беше започнат процес на комплетна реконструкција.
Реновираниот дом се отвори во 2021 година. Чешмата кај офицерскиот дом Битола е изградена 1920. На неа имало споменик од српски војник кој бил отстранет 1941. Кој бил изработен во природна големина. Обновена 2021 година со донација од клуб Ротари. Битолската војна средна школа била формирана во 1847 година од страна на отоманските власти и била една од 7 вакви специјализирани средни училишта во Отоманската империја. Била сместена во касарната во која денес е сместен заводот и музеј Битола. Во Македонија овој објект е познат и како стара касарна на град Битола. Во оваа школа од 1896 година до 1898 година се образувал првиот претседател и татко на модерна Турција Мустафа Кемал Ататурк. Знаеме дека пред музеот на Битола се наоѓаат 2 топа и 1 тенк. Но кој модел е тој тенк кој што стои со години кај оваа установа? Според голем број на корисници на Reddit, станува збор за моделот Т-55. Исто така и на Викимапија овој тенк е означен како Т-55. Основање. Основана е во средината на 4 век пред нашата ера од Филип II Македонски како важен стратешки пункт. Името го носи по митскиот јунак Херакле, а епитетот по регионот Линкестида. Локација се наоѓа на јужната периферија на Битола, во подножјето на планината Баба, помеѓу ридот Тумбе Кафе и реката Сива вода. Значење. Градот се развил во клучна раскрсница на познатиот пат Вија Егнација, кој го поврзувал Драч со Босфор, со крак кој водел кон Стоби. Истраженост. Најраната старомакедонска фаза од животот на градот уште не е доволно археолошки истражена. Тумбе кафе, релаксација, спортување, пешачење, спортски справи, патеки и зеленило. Дојди, прошетај и уживај во овој дел од Битол. Песната "Кажи зошто ме остави" за прв пат ја испеал Никола Автовски, Боби уште далечната 1952-1953 година на Тумбе кафе. Никола Боби Автовски на тој начин ја започна и историјата за македонската забавна музика. Од пишувањата во музичките архиви песната е создадена уште во 1947-1948 година, како плод на сосема искрен порив за забава на тогашните млади момци во Битола. Текстот е на битолчанецот Јово Велјановски. Никола Боби Автовски, иако охриѓанец, со завршено средно воено музичко училиште во Вршац, работел како актер во театарот во Битола. Младешката енергија за песна брзо ги поврзува Јове и Боби, па на една од забавите Боби прв пат ќе испее "Кажи зошто ме остави". Песната често е изведувана на програмата на Радио Битола, но секогаш во живо, од самиот Боби Автовски.
Првата снимка е направена во 1956 година во Радио Скопје. Песната за брзо време стана прв шлагер во нашата бивша држава, Југославија, и ја превзедоа многу познати југословенски пејачи. Авторот на текстот Јово Велјановски раскажува дека за прв пат музиката ја слушнал на странска радиостаница и бидејќи не бил доволно музички поткован со моментално создавање на текст, ја запаметува полесно. Оригиналната музика на легендарната "Кажи зошто ме остави" е од грчка песна на изведувачот Никос Гунарис. На самочекорот Битола кон запад се издига грандиозната Баба планина. Незината круна е врвот Пелистер, кој доминира во пейзажот со своите 2601 метар височина. Со истакнатост од над 1500 метри, оваа планина нуди поглед кој одзема здивот и е вистински символ на овој крај. Над Битола, на прекрасната Баба планина, се наоѓаат ледничките езера познати како Пелистерски очи. Големото езеро лежи на 2218 метри надморска висина. Долго е 233 метри, широко 162, а длабоко 14,5 метри. Малото езеро се наоѓа на 2180 метри висина. Неговата должина е 79 метри, ширината е иста како на големото, 162, а длабочината изнесува 2,5 метри. Легендата вели, Пелистер бил некое убаво момче во кое се влюбиле две сестри. Мајка им, гневна на нивната љубов, ги извркала во планина и ги проколнала да бидат блиску една до друга, а сепак да не можат да се видат. Сестрите талкале низ планината и совладани од замор и очај, што поради несудената љубов, што поради суровата мајчина клетва, се фрлиле на земјата и почнале да плачат. Од нивните солзи се создале две преубави сини езера, Пелистерски очи. Добар ден, драги гледачи. Денешната видео ќе биде посветено за селото Смолево. До тоа село можете да дојдете од касарната кај авионите, од Стрчин или пак да одите Пумбе кафе. Јас сум дочествувам од касарната од кај авионите. Иначе зад мене видов млади дечки кај патот за авионите што чистат ѓубре, тоа е за Бафала. Пардон. И имаше странци во Бравос. И чубајно. Зеленило, подруг воздух, оно друго чак се сеќа. Добро се, тие што немате логи по албуму, а тие што се ко мене, малце се збегават, ама нема врска. Дели субо, окей, нема симптоми, тераме. Иначе од кај чепањето, од кај авионите, како што кажав, и ќе кажем и некој податок за селото нормално. Ова село се наоѓа на планината Баба, југозападно од градот Битола, помеѓу селата Лавци и Буково. Во 1900 година во ова село живееле 5 жители и сите биле македонци. Во 1901 година имало 3 македонски куќи. Во 1905 година 24 македонци. Ова село се наоѓа црквата Свети Атанаси, која што е изградена во 1859 година, а преосветена во 2009. Во близина на црквата има света вода, која што е подарок од Вери Слободен Пазовски со нивната фамилија од Битола во 2007 година. А сега време е да си одам и ќе бегам од Стрчин. На патот за Смолево има и еден параклис Свети Наум. Значи сега на бегање, не текна да ви го снимам. Ќе го видите надење, ако одите по овој пат, и ќе го видите исто така и на бегање. Тука има и клупа, кај што можете да седнете и да одморите малце од вашето пешачење. Местото кај авионите е место во старата касарна во Битола, каде што се наоѓаат 2 авиони и секој ден го посетуваат стотици битолчани кои рекреираат.
Авионите кои што се сместени во ова место се од типот F-86 Sabre, односно авионите 19566 крос 11056 F-86E М 52 4118 крос 14078 F-86D. Овие два авиони се употребувале во Југословенската народна армија. По повлекувањето на авионите F-86 Sabre од употреба во Југословенска народна армија, истите биле испратени во разни делови на Југославија, од кои два примероци биле сместени во касарната во Битола. Во периодот од 1953 до 1960 година во Југославија биле доставени 229 авиони F-86E и Ed-86D, кои биле во употреба до 1974 година, сериски броеви 10501 10729. Битолската тврдина Джепане. Битолската тврдина Джепане е една од најубавите градби во Битола. Изградена во 1876 година и тоа се состои од 4 независни објекти, изградени од делкан камен, оградени со висок зид. Објектот се смета за врвоно архитектонско остварување на смелевските мајстори и бил сместен во непосредна близина на црвената и белата касарна, кои се наоѓале во денешниот градски парк. За време на Првата светска војна, сите овие војни објекти биле тешко оштетени, но за разлика од касарните, Джепането обстојало и подоцна било реновирано. За време на JNA, овој објект повторно добил воена намена и се чувал како воена тајна, заштитен со стражарници, подликава жица и челични порти. Интересни се и големиот број громобрани кои го обкружуваат овој објект како еден вид друга заштита против природните влијани. Покрај необичната внатрешност, Джепането поседува архитектонски елементи, особено на фасадата која содржи готски и барокни елементи. Германски воени гробишта Битола се германски воени гробишта во близина на градот Битола каде се закопани 3406 германски борци загинати на Солунскиот фронт во периодот од 1915 до 1918 година во текот на Првата светска војна. Биле отворени на 26 октомври 1936 година. Во есенската битка во 1916 година линијата на фронтот минувала низ планината над Битола, каде подоцна ќе бидат поставени воените гробишта. Во 1932 година, Германската комисија за воени гробишта започнува со изградба на централни воени гробишта за паднатите борци во битките во Македонија во периодот 1915 до 1918 година. Како благодарност за отстапувањето на земјиштето за гробиштата во 1936 година градот Битола од комисијата добива ѕвона, кои се вградени во саат кулата во центарот на градот, од каде и денес во определено време може да се чуе една македонска народна песна и песната за добриот пријател. Гробиштата се обиколени со цврст кружен ѕид од гранитни блокови, од кои е подигнат и влезниот простор налик на кула. Кружната гробишна површина е обколена од малку повисоко поставена патека обиколена со високиот ѕид. Градежните работи траеле скоро 5 години, бидејќи тешките гранитни блокови морале да се носат од далеку. На 25 октомври 1936 година се отвораат воените гробишта во кои почиваат 3406 загинати. Во 1969 година една локална компанија го реновира просторот бидејќи со текот на годините се уништуваат неколку блокови и мозаикот на кровот на влезниот простор. Гранитните блокови можеле повторно да се спојат или да се заменат, но орелскиот мозаик не можел да се зачува. Заменете со зграфито на германските уметници Франц Грау и Јозеф Еберл. Во 70-тите години започнува изградбата на тунелот кој минува низ планината на мала оддалеченост од гробиштата. Секоја година на денот на народната жалост на германските и на француските гробишта се оддава почит за паднатите борци.
Градена 1830 година, камбанарија 1936. Преспанско-пелагониска епархија форма трибродна базилика. Црквата Света Богородица е сместена во близина на реката Драгори. Основното училиште Свети Кирил и Методиј, изградена во 1870 година, а осветена во 1876 година, и таа е една од најпознатите цркви во Битола. Првичниот облик на оваа црква бил различен од денешниот и постои интересна приказна околу незината изградба. Имено, црквата е изградена со придонеси од занаетчиите, чија што желба била покрај црквата Свети Димитрија во која се служело на грчки јазик и црквата Света Недела која била во периферијата, во центарот на градот да се има црква во која би се служело на јазик разбирлив за локалното население. Бидејќи имало обиди да се спречи изградбата, црквата на почетокот се градела како резиденцијален објект, а покасно е доградена и го добила денешниот облик. Јени џамија која се наоѓа во центарот на градот Битола, Македонија. Името на турски јазик означува нова џамија. Има квадратна основа со купола на врвот. Близу џамијата има минаре високо 40 метри. Денес, одаите на џамијата се употребуваат за изложби. Исхак Челеби ибн Иса џамија е изградена во 1506 година и таа е една од најстарите зачувани џамии во Битола. Наспроти сад кулата и безистенот, оваа џамија чие минаре е високо околу 50 метри, едноставно доминира во просторот. Една важна и убава целина од градот Битола, прочуената Битолска стара чаршија. Од почетокот на 19 век па некаде до 60-тите бројот на занаетчиски дуќани во Битолската чаршија бил значително зголемен. Повеќе од 20 дуќани имале берберите, бојаджиите, воденичарите, железарите, калајджиите, катранџиите, кујунџиите, налбатите, опинчарите, папуџиите, сарачите, симитчиите, столарите, терзиите, ткачите, ќуркчиите. Тој период таа ја достигна својата златна епоха каде повеќе од 20 дуќани имале јабаџиите, бочварите, јажарите, јорганџиите, ковачите, кожарите, лебарите, леблебиџиите, месарите, млекарите, самарџиите, чевларите, звончарите. Поради групирањето на занаетите од една бранша, многу делови од чаршијата ги носат нивните имиња како кај гајдаџиите, кај казанџиите, кај кожуварите, кај кујунџиите, кај леблебиџиите, кај мутавџиите, кај опинчарите, кај рогозинарите, кај сарачите, кај собаџиите, кај звончарите. Сите овие делови тогаш подсетува на минијатурни панагјури каде секој дуќан представуваше еден вид изложбен пано преполн со соодветни производи. Во мојот град Битола сочувани се 3 објекти на 3 амами кои што се од турско време. Тие објекти се објектот на Дебој Чифте, кој што датира од времето на Сулејман Величествениот, Јени амам, кој што датира од 17 век, и Керим Бегов амам, кој што датира од 18 век. Па во продолжение, ние ќе видиме информации за овие 3 објекти. Јени амамот или Битолскиот спа центар од 17 век е еден од профаните објекти кој бил во функција до првата половина на 20 век во градот Битола, кога почнале да се градат домашни купатила. Внатрешноста на Јени амамот имал шадрван, капалук, халвет, кој што бил простор за капење, хазна, кој што бил резервоар за вода, и ќулхан, ложиште. Подот бил покриен со мермер, а на страничните ѕидови имало курни од каде што течела топла вода. Според зачувани податоци, Јени амамот бил дел од вакуфот на џамијата Хатунија. Тој долго време бил прекрасен за гледање и привлечна бања, која што во внатрешноста имала сталактитни украси.
Од ова богатство на Амамот ништо не е сочувано. Амамот од ден на ден се повеќе се распаѓа, а дека бил Амам сведочи купот камења и изреснатите грмошки на некогашните куполи на Амамот. Ески Чифте Амам или Керимбегов Амам се наоѓа во горниот дел на градот Битола, веднаш спроти основното училиште Ѓорги Сугарев. Амамот, според сеќавањата, служел како двоен Амам, односно го посетувале и мажи и жени. За Амамот останало запишано сеќавање на Рашела Кохен. Таа раскажува: кога дојде времето една од ќерката на кираџиите да се омажи, отидов на бања заедно со неја. Таму имаше посебен простор каде невестите одеа да се бањат, ден или два пред свадбата. Натре имаше базен, можеби 2 метри долг и 2 метри и некој чекор широк. Невестите одеа таму пред нивната свадба, заедно со нивното потесно семејство. Невестата отиде и влезе во базинот да се капе. Ние сите ја гледавме, само невестите смееа таму да влегуваат. Бањата била користена и од мажените жени и невести за нивното слично ритуално чистење. Некои не влегувале и биле исплашени, мислеле дека имало жаби внатре. Објектот им скромни, сталактитни и сталагмитни декорации и е покриен со куполи. За споменик на културата бил прогласен во 1969 година. За жал, денес овој објект е во фаза на распаѓање, потполно заборавен и оставен на запад на времето. Амамот Дебој е поранешен Амам кој се наоѓал во градот Битола. Овој Амам е од времето на Сулеман Величенствениот. Овој Амам го користеле и мажи и жени. Просторот кој што го користеле жените бил поголем од онај во машкиот простор. Женскиот простор се состоел од шадарван, голема подкуполна просторија со квадратна форма, со шестострана лантерна во центарот на куполата и шадарван под неа, наменет за гардероба. Потоа капалук, наменет за одмор, мејдан, наменета за масажа и 2 помали простории лево и десно од мејданот, трашхани, наменети за депилација. После што следат простории кои припаѓаат на халветот, наменети за капење. А машкиот дел се состоел само од шадрван, решен на ист начин како и кај женскиот дел, капалук и халвет, кои се помали по дименција. И тоа е се за овој прилог, а вие останете во добро расположение. Пријатно. Зграда на српскиот конзулат е архитектонска знаменитост во градот Битола. Се наоѓа на улицата Свети Кирил и Методи и број 18. Оваа зграда е од 19-тиот век. Објектот се состои од подрум, приземје и кат. Неокласичните фасади се поделени со пиластри, корнизи и симетрично поставени прозорски отвори. Во близина на некогашниот камен мост во Битола, на улицата Солунска број 226 се наоѓа објектот во кој бил сместен стариот италијански конзулат. Градбата била изградена на крајот на 19 и почетокот на 20 век. Според архитектонските карактеристики, овој објект припаѓа на стилот еклектична градба со неокласични елементи, тимпанони, капители и слично. Северната и источната фасада се исполнети со симетрично распоредени отвори, со тимпанони над прозорците на катот, со богата профилација која е застапена и околу прозорските венци. Концепциски е решен со визба, приземје и кат. Приземјето со визбата се одделени со меѓукатен венец, а истото е направено и меѓу првиот и вториот кат, како и кровниот венец кој е богато профилиран. Италија меѓу последните отворила конзулат во Битола, но таа е и една од последните што го затворила. Италијанскиот конзулат во Битола ја прекинал својата работа во 1945 година. Објектот на стариот францускиот конзулат во Битола се наоѓа на улицата Кирил и Методи и број 6, десно од објектот на некогашниот грчки конзулат. Овој објект се користел од страна на собранието на општина Битола и денес е прогласен за објект на културно наследство на Македонија. Градбата била изградена во 1903 година и била во сопственост на црквата Свети Димитрија.
Таа и претходно се користела како административен објект, пред таму да се премести францускиот конзулат. Архитектонската концепција на објектот е комбинација од станбена зграда и објект од јавен карактер. По своите стилски карактеристики, објектот представува пример на чист француски неокласичен стил од архитектурата на 19 век. Објектот во кој бил сместен стариот руски конзулат се наоѓа на улицата Пеце Матичевски број 22, одзади Национална установа Центар за култура Битола. Градбата била подигната во 1905 година и со своите архитектонско-естетски карактеристики представува еден од највпечатливите типови на академизам во битолската градска куќа. Кај објектот јасно се забележуваат влијанијата на неоренесансата и неокласицизмот, изразени во расчленувањето на фасадната маса, распоредот на отворите, украсите околу истите, како и односот на модулите по хоризонтала и вертикала. Бил затворен во 1915 година. Објектот на некогашниот грчки конзулат се наоѓа во близина на црквата Свети Димитрија, на аголот каде што се поврзуваат улиците Кирил и Методиј и Славко Лумбарко. Градбата исто така се користела како објект на собранието на општина Битола. Градбата била изградена во 1903 година покрај тогашната улица на конзулатите. Таа била во сопственост на црквата Свети Димитрија, но брзо по нејзиното градење била дадена под наем на грчкиот конзулат. Конзулатот во овој објект бил сместен до 1912 година. Објектот е граден под влијание на архитектонските стилови во Западна Европа при крајот на 19 век, со елементи на барокна и класицистичка декорација. Австрискиот конзулат се наоѓал во објектот Магнолија со адреса на главната улица Широк Сокак број 37. Градбата била изградена во втората половина на 19 век како сопственост на битолскиот рентиер Икономов. Дали знаевте дека во градот на конзулите, името на големиот просветител Свети Климент Охридски го носат три клучни установи? Денес ве шетам низ нивната историја. Започнуваме со Универзитетската библиотека. Основана е веднаш по војната, во 1945. Дали знаевте дека прво била во хотелот Турист? Денес, нејзиниот стар дел е вистински музеј, тука се чуваат ракописни книги и ретки изданија од 15 век. Тоа е културното богатство на Битола со фонд од неверојатни 600.000 книги. Одиме кон Универзитетот Свети Климент Охридски, формиран во 1979 година, тој е вториот универзитет во Македонија. Ги обединува Битола, Прилеп и Охрид, од технички и економски, пас до безбедност и икт, овој универзитет е мозокот на југозападниот регион веќе 46 години. И за крај, срцето на Нова Битола, основно општинско училиште Свети Климент Охридски, основано во 1989, ова не е обично училиште. Со над 300 компјутери, смарт табли и опрема за деца со посебни потреби, ова училиште е доказ дека модерното образование и традицијата одат рака под рака.